Последните информации од овде од предургентниот центар се тоа дека кај младата пациентка била направена ампутација на ногата. Ова го потврди и првиот човек на ургентниот центар доктор Илир Хасани, кој во телефонски разговор изјави дека кај младата пациентка биле направени две тешки операции од животоспасувачки карактер. Меѓутоа, во продолжение да ја погледнеме изјавата на првиот човек на ургентниот центар доктор Илир Хасани. Тројцата пациенти се доста критични. Девојката е оперирана денеска. Направени се две интервенции од страна на травматолог, васкуларен хирург и абдоминален хирург. Тоа исто така се наоѓа во тешка и критична состојба и се прават максимални напори за да се стабилизира. Односно, искористивме еден период на нејзина стабилизација за да може да се преземат оперативните интервенции кои што беа необходни. Во однос на останатите 20 пациенти кои што се наоѓаат во собата за интензивно лекување, интензивно се работи во нив и се преземат сите можни интервенции кои што ги нуди не само нашата установа, туку и целата наша држава, за да се задржат во живот во периодот додека нивниот организам ќе се стабилизира. Се преземат интервенции кои што максимално за да се спашава животот. Сега во моментот ние и да жртвуваме нешто во овој период, ние примарно ние спашавање на нејзиниот живот. Тоа беше првиот човек на ургентниот центар доктор Илир Хасани, од кого можевме да слушнеме дека кај младата пациентка биле направени две тешки операции. Двете тешки операции биле направени од тим од лекари, меѓу кои бил и доктор Илир Хасани, како и абдоминален хирург, васкуларен хирург, анестезиолог, пластичен хирург. Целиот тим, како што можевме да слушнеме и од доктор Илир Хасани, ги вложил сите напори за да се спаси животот на младата пациентка. Инаку во телефонски разговор со ресорниот министер за здравство Венко Филипче ни потврди дека на Карил се наоѓаат 4 пациенти, од кои тројца во критична состојба. Едниот пациент е на неврохирургија, другиот на торакална хирургија и еден на травма, а додека времената жена се наоѓа на клиниката за гинекологија. Позитивната веста што може да ја споделиме е тоа дека двајцата пациенти кои што биле хоспитализирани овде на ургентниот центар се пуштени дома. За сега тоа се информациите, да се надеваме дека до наредното информативно издание на Вестите телевизија 24 информациите кои што би можеле да ги споделиме би биле позитивни. Двајца мажи на возраст од околу 50 на години се инатаму во критична состојба, тие биле примени со тешки мозочни повреди, моментално се на апарати за дишање, лекарите постојано следат нивната состојба. 15 годишното момче кој што е најмладиот хоспитализиран пациент во текот на изминатата ноќ е опериран и тој е сега во стабилна состојба, но инатаму на одделот за интензивна нега. Вкупно 22 патници остануваат во болницата, но 6 се денеска пуштени на домашно лекување. Господинот Исмаили е првиот пациент кој што денеска излез од болницата. Ние сме и во постојана комуникација и со лекарите, од разговорите што ги имаме со нив, тие се постојано во болниците, ја следат состојбата на пациентите, се разбира, прават максимални напори за да се подобри нивната здравствена состојба.